Добро вечер. Вие сте со 24 анализа, вечерва со мене Менча Танасова Точи. За добар здравствен систем, освен лекари, треба и задоволни медицински сестри. Како е вреднуван трудот на средно медицинскиот персонал? Во какви услови и со кои проблеми се соочуваат? Зошто медицинските сестри масовно се минуваат во странство? Гости во студиото, Гордана Бешлиовска, председател на ЗМСТА за нас. Тоа е здружение на медицински сестри, акушерки и стоматолошки сестри. И сте координатор на Унија на пет здружения. Така. Така. Џева Целија, председател на здружение на медицински сестри, техничари, лаборанти, акушерки, албанци Албанци од од Гостивар. Гостивар. Добре. Добро. Јулијана Маџовска, представник на патронажните сестри, и Снежана Спирова, представник на медицинските сестри во Концесионер. ординациите под концесија. Добре дојдовте на сите. Добро вечер. Добро вечер. Сте се поделиле по националност, а всушност проблемите се Се исти. исти. Што Така. е тоа што ве обедини? Па, да ви кажам, најверојатно проблемите за кои што спомнавте и се тоа на што ние кажуваме дека во нашата професија со години наназад е проблем неизрегулиран, се само заради тоа што ние, како сродни струки, сите, значи и здравствените работници со средно, вишо и високо образование, немаме свој репрезент, немаме свој закон. Во Законот за здравствена заштита сме протолкувани толку колку, нели, каде што ни се само по основа зададени нашите компетенции на нашите работни места и веројатно сетиот овој период наназад во кој што и не бевме вака обединети, соединети заедно и една од големите причини поради кои нашите проблеми можеби не беа изнесени вака малку поактивно и појавно. Во студиото не повикавме представници од власта, од Министерството за здравство, тие што ја кројат политиката, но вие сте тука да ги изнесете проблемите, да го чујат вашиот глас, да кажете што е тоа што ве мачи, што е тоа што најургентно треба да се реши. Од каде да се тргне? Па така, од тука е иницијативата на нашите здружувања, од тука е иницијативата на нашата унија на здруженијата, во која што во моментот, значи, со задоволство сакам да кажам и го поздравам целокупното членство на сите медицински сестри, кои што во нашите секојдневни комуникации се изразуваат со секогаш со една многу голема надеж во наше обединување, во оваа наша унија, дека ние ќе постигнеме, значи, условно кај нашите раководни структури, да во законот не протолкуваат и не обединат во правен субјект, кој што значи ќе ги направи нашите задолжувања онака како што треба по законско регулирање, каде што ние во нашите професии како самостојни препознаени со години наназад ќе ги изрегулираме нашите Што интервенции и нашите значи тоа? компетенции. Што значи тоа? Не е дефинирана вашата Да, професија? не, па видите кога немате закон, кога значи закон за сестринство или закон за нашите сродни струки сите за здравствени работници со средно, вишо, високо образование во моментот не постои. Вие знаете дека беше најавуван некој периодов наназад, значи беа најавувани измени и дополнување на Законот за здравствена заштита и беше многу зборувано за тоа дека ќе се спрема и закон за лекари. Тоа беше момент Долго време кој се што најавува. така и тоа беше момент кој што ние го препознавме како простор во кој што и ние сакаме да си го побараме делот каде што треба и нашиот закон да биде произлезен и да биде изрегулиран, како кој што не само што ќе не препознае како репрезентно тело, туку ќе ни го препознае правниот субјект и ќе ни имплементира во здравствените политики таму во раководните структури каде што треба ние да ги изнесеме нашите проблеми. Сакате посебен закон или сакате да бидете внесени во законот така како што вие сметате дека треба? Виде да ви кажам, не Пошто дека ние сакаме, ние дефиниран член. заслужуваме да имаме свој закон кој што ќе изрегулира нашата професија. Ние имаме сега во ситуацијата, значи, медицински сестри, лаборанти, стоматолошки сестри, акушерки, кои што ги толкува колективниот договор по основ на образование, средно и високо образование и тука завршува целокупната наша класификација. Нашите компетенции, од каде почнуваат и каде завршуваат, а компетенциите се збир на нашите активности, збир на нашите интервенции кои што се премногу и многу кои што ние ги работиме во нашата секојдневна работа. Меѓутоа, покрај тоа што немаат запис во медицинската документација и не се вреднувани како што се, значи се однесуваат исто за медицинските сестри и за акушерките и за останатите други сродни струки, значи само за сестри со средно стручно и за сестри со високо кои што на крајот на денот завршуваат со исти интервенции, различно се платени по образование, а сите исто работат. Значи ние мора да изрегулираме Тоа нашата е така професија. секаде, како е кај вас во Да. Гостивар? Исто и кај нас во Гостивар, истиот проблем. Значи, почнувајќи од овие проблеми кои што ги имаме уназад години, значи, ние како Да ве прашам здружение... прво, зошто имавте потреба да се поделите по националност? Вие сте повеќе здруженија Ние сме или повеќе едно? здружение.
Значи, исто и издруженија на албанци сте поделени по... Не, едно издруженије. Значи, едно издруженије поделени во повеќе издруженија. Меѓутоа, ние сме издруженије во Гостивар, издруженије во Тетово, значи, повеќе издруженија албанци. Значи, зашто мислите дека така полесно ќе си ги решите проблемите, ако така се одвоите по национално? Зашто дојдовме до поделба? Не можам да ви го кажам тоа, затоа што во тоа време не сум одамно е направено. Најверојатно некој измеѓу себе неспоразум, не знам, не можам да ви кажам тоа, меѓутоа според мене е грешка. Значи ние требал сега сте се приклучите. Да, требаше ова работа да го направиме уште поодамна, затоа што овие проблеми не се сега, нега овие проблеми се многу одамна. Меѓутоа никој нас не прашувал, никој нас не ставал во дневен ред за да ние дискутираме за некои проблеми што нас не засегат. Благодарение на нашата инициатива, благодарение на сестра Гоца која што е инициатор за ова унија, ние дојдовме до овој состав, тоест до заедничко здружување и ги отворивме сите проблеми кои што не засегат и нас во Гостивар, Тетово, значи Полошкиов дел, како што ги сасека цело здравство, тоест сите медицински сестри. Рековте сте унија од повеќе здружење, колку членови имате? Тука имате и од приватното здравство? Да, сите се наши членови, тоа е огромно задоволство. Ако ви споменам дека минатата година во мај, значи 2017 година се формиравме како здружение за нас. На здружението до денес му се приклучиле останатите 5 здружения, ние сме веќе над 5.500 членство. Зборувам за медицински сестри, акушерки, стоматолошки сестри и лаборанти, каде што не правам разлика меѓу медицинските сестри во приватниот, во јавниот, значи сите сме ние заедно, и концесионерите, и приватните сестри, и сестрите од примарното, од секундарното, од терцијарното, тоа е огромно задоволство. Првпат до сега нашата фела вака покажува една единственост која што зборува за тоа дека ние веќе значи е дојден моментот да се ги побараме нашите права. Очекувате ли да има отпори кај лекарите? Не би требало и апсолутно излишно да има отпор и излишно е да се дискутира дека здравствената заштита не е индивидуална работа. Џабе добар хирург ако нема... и добар лекар ако нема постхирушка нега или посттретман, значи и она што го одредува лекарот практично го спроведува сестрата. Значи и задоволна медицинска неквалитетна медицинска сестра апсолутно не може да биде и квалитетен исход кај пациентите. Од таа причина ни се придружи ја имаме голема поддршка од здруженијата на пациенти кои колешката заборави да ги спомне, бидејќи ние постоиме заради тие пациенти. Јас можам конкретно примери да посочам. Вие доаѓате од патронажата. Јас доаѓам од примарното здравство. Што значи патронажа, тоа е многу важен сегмент од примарното здравство? Патронажната служба е служба која е организирана на ниво на примарна здравствена заштита во здравствените домови и е од превентивен карактер во делови од Македонија и од превентивно-куративен и одреден дел, не можам, значи превентивата е доминантна и баш во моментов имаме промени во систематизациите кои се направени врз основа на закон кој е изменет 2014 година, оно што кажува колегата Џева дека проблемите не се од сега. Меѓутоа, ние сега разбираме за тие промени, баш заради тоа што не сме биле вклучени. Значи, може би некој знаел, меѓутоа не било од патронажа. Јас не ги знам проблемите од терцијарно здравство, меѓутоа ги знам. Задолженија како патронажа ми се. Нашите задолженија сме се да ги исполнуваме програмите кои ги предвидува програмата за активна здравствена заштита на населението, односно на мајките и децата, преку која се преку Министерство за здравство, односно секоја година. Што значи тоа практично? Тоа значи превентива кај одредени категории на население, најнапред она што е баш актуелно на нас деновиве и месециве, новороденчиња, доенчиња, значи одредени возрасти. Значи, тука спаѓа антенатална заштита, постнатална заштита, здравствена заштита на мало дете, школско дете, како и превентивни посети на лица со одредени хронични заболувања. Значи, одете во домовите? Да, одиме во домовите. Тоа е специфика. Имате ли возила? Како стигнувате тоа? Со јавен превоз. А со руралните средини, со селата, поодалечените села? Исто. Од оно што можев да, мислам, ние контактираме често со колешките од цела Македонија, се гледаме на стручни предавања. Од она ја што знам, нема, може би,
спорагични случаи каде што може би располагаат со возило, меѓутоа најголемиот дел од име користиме јавен превоз. Никогаш... Некад имаат организиран превоз да возило ги однесе па ги врати, меѓутоа тоа се менливи работи, значи не е во континуитет. Никогаш не станало збор да, например, како домашната посета да може да и вие домашната посета е сосем подруг тип на функционирање, тоа е во Скопје, значи во одредени градови не постои таква служба, па патронажата го превзема, кавадрци, да кажеме, бидејќи таму беше едукативниот центар на последните реформи кои се случија во патронажот, односно унапредување на патронажниот систем 2004. Значи, и да врне, и да ве, и сонце, вие со градски автобус да. Одите Слем, нас не е секој дне, вие не е необично. Вие сте медицинска сестра која што работи кај лекар, кој што ја има ординацијата земена под концесија, односно во примарно здравство. Так. Покрај проблемите за кои што ќе зборуваме тука, вие се соочувате со еден со друг. Други проблеми. Да, со други проблеми, а тоа е основниот екзистенцијален проблем, добре, кога ординацијата се затвора, кога лекарот оди во пензија так. Или почине или ја затвори по некој друг основ, вие останувате на улица. И никој нема никаква обврска кон вас. Јас пред себе се заблагодарила што ми се даде можност да се слушне дека постојат и сестри концесионери кои што работат како концесионерите, зашто воопшто нигдека не се ни спомнати ни што се случило со нив ни како ги извршуваат своите работни задачи. Значи многу благодарам на ова здружение што еве ми даде можност да вечерва кажам нешто и за сестрите концесионери кои се сочуваат навистина со многу тешки проблеми. А 2007 година се случија промените, да, таа што беше преку ноќ се случи, се дадоа решенија, отказни решенија, па префрлање кај тој доктор, кај овој доктор и сето тоа бидна брно, без никој да ни објасни што и како ќе се случи понатаму со нас. Неспремни го дочекавте неспремни, тој момент. Да. И сите беа засегнати за своите екстенцијални, мислам, проблеми, ни беше многу битно. Кај ќе бидеме и што ќе бидеме и да останеме. Значи, не ни интересираше што понатаму крие, беше работава само да останеме да земеме екзистенција. Што би сакала да кажам? Кога докторот под некој основ ја затвори ординацијата, било како, било што се случило, сестрата останува на работа, без работа. Што значи тоа? Тоа значи дека сестра со стаж од 30 години, 20, 25 години, значи сестра искусна, останува без работа, а на друго место има недостасуваат медицински сестри. Имам овдека подписи од сите сестри што се концесионери, кои сакаат да се вратат во јавното здравство. Имам подписи поддржани од другите, да. Поддржани од... Па од цела, речи го, Република Македонија, сите што се вработени во примарното здравство, да, кај концесионерите, сите со исклучок, сега да не можам да кажам дека се сите во иста, со исклучок на многу мал број, што сакаат да останат. Задоволни. Да, се задоволни. Тоа значи зависи од директорот, односно докторот што работи со него. Зошто не се задоволни? Па, не се задоволни прво... Колка ви се примањата? Примањата, не можам да кажам кај секој како е. Јас бих кажала во околина, во делот кај што работам тука. Меѓутоа, кога почнахме да работиме, ние 3 месеца не земавме плата. Значи, немавме никаква плата која почна приватизацијата. 3 месеца. После тоа почнаа минимални. 12.000, 8.000, 12.000 денари и така натак. Можам да ги избрам во Македонија, може би да кажам, на прсти сестра што е задоволна од доктор концесионер. Една примерна, мислам, тоа примерна здравствена заштита се вика, така? Што значи тоа? Значи сестрата е онаа што го прима пациентот. Значи први на удар. Да. Значи тој доаѓа кај нејзе, тој доаѓа кај него, кај нејзе и си оди од кај нејзе. Значи сестрата е таа што го прати пациентот. Јас се сеќавам дека на почеток кога се случи тоа што се случи, медицинските сестри дури беа и хигиеничарки. Да, и се уште има така. Се уште така, значи не. За жал, да. Сестрата е хигиеничарка, она отвара, она затвара, она чисти во амбулантите што се по селата и така. И по градовите? И по градовите, да.
приватните ординации тука се, за жал... Најмногу се случува тоа кај сестрите што се запостуваат кај приватните, док морам да ги спомнам и нив, значи кај приватните доктори, најмногу се случува тоа. Тие се и најмалку платени кај приватните доктори и мислам, невреднувани. Најдеградирани. Да, најдеградирани. Одмор, право на одмор си имате. Да, тоа е регулација, речиво, зависи од докторот. Така. Вистината на платата зависи од докторот, расположението на докторот, а обврските се... Јас, колку што се сеќавам, пред неколку години имаше околу 60 на медицински сестри кои на тој начин беа оставени, останати без работа. Јас верувам дека тоа се случува секојдневно. Секојдневно, така. Дали некој ве повикал, сте побарале, да, решение на проблем? Решение, да, побаравме. Има, значи, кога сестрата останува без работа, таа не знае кај да оди, кај кога да се обрати прве. Во Министерството за здравство бевме 2015 година, беше еден донесен закон, каде што во времето, во министерот Тодоров, господин Тодоров, кој го даде законот за 2 години. Значи, тој закон заврши веќе. Каде сега? А сега каде? А сестрата, мислам, јас лично имам 32 години работен стаж. А сега ми завршила работата, мислам, докторката моја ќе иде во пензија, јас останувам. Вистина, малку до мојата 62 години. Меѓутоа, каде? А има сестрички што имаат по 25 години и тие се многу помлади од мене. Ќе останат, останат на улица. Во исто време имаме недостиг на медицински сестри по болниците, по клиниките. Во исто време имаме... Медицински сестри кои што се спремаат? Се спремаат... Има ли таков случај кај вас? Има полно. За жал има и од постоечките што работат во болницата во Гостивар, кои што се ангажирани и учат странски јазици и бараат чаере за себе, хај да најдат понатам, особено тие што има, што се помлади, за жал. Зашто? Затоа што нашите проблеми досегашни никој не ги ставал во... Во тапет никој до сега не ве повикал да ме праша. За жал не. Кои ви се проблемите да ги дефинирате, да седнете? Спорадично некако репрезенти. Значи, ние си обараме правото како правен субјект да постоиме. Значи, ние ништо не измислуваме, но секогаш во нашите комуникации тоа така го презентираме и кажуваме дека ние сме во контакти со нашите колешки широм Европа и секаде, значи сестрите се секаде, односно нашите профили секаде се, значи препознаени преку собствени комори, правни субјекти, каде што овој нормално, значи во јавното властување учествуваат и со централниот регистер. Ние имаме сега проблем со нашите колешки од концесионерството, значи затоа што не можеме на никој начин ќе се зафатите да им помогнете, ако како мислам таа е целта, таа е целта, мислам тие мислам нашето здружување сите ние така го препознавме. Во сите насоки ќе се трудиме, значи нашите иницијатива ќе биде апсолутно да се донесат одредени одлуки, законски рамки преку кои значи ќе биде регулиран нивниот статус после завршувањето на нивната работа по било кој основа концесионерските амбуланти. Значи ова е жалосно, ние секојдневни јавувања имаме, имавме минатата недела откочани 2-3 јавувања на колешки кои што во моментот останаа без работа, колешка од Валандово, колешка од Кичево, ние имаме во тие не само што не треба да го потенцираме само работниот стаж. Тоа се луѓе кои што се семејни луѓе, носат со себе и други проблеми. Кога ги подпишуваат договорите и кога мислеа дека законот за работни односи ќе ги штити, никој не ги прашуваше дали они имаат дома деца со посебни потреби, дали тоа се сепак семејни луѓе, па имаат свој приказни, свој трагедии кои што се многу поголеми кога ќе останат нели без работа и немаат каде да се обратат. Синдикатите каде што ние се обраќаме за одредени сега договори и помош не можат да ги заштитат бидејќи тие се водат во концесионерските и приватните амбуланти и колективните договори синдикатите не можат да ги заштитат. Законот за здравствена заштита не ги штити и буквално функционираат по некои нивни индивидуални интерни правилници на работните места. Значи не е иницијативата дека не е иницијативата дека сега нели е нешто со кое што ќе се прават конфликтни ситуации кај концесионерите, напротив, треба достоинството да се врати на професијата во тие делови. И ние патиме за достоинство во јавниот здравствен сектор, било во примарното, било во секундарното, било во терцијалното, секаде, меѓутоа, на вистина, до сега, значи, и ние самите не знаевме со што сте се соочуваат, откако не станат членови во здружењето и не се запознавме со сите нивни проблеми. А во исто време, на клиниките се случува абсурд. Се вработуваат, така да кажам, по договор на дело, медицински сестри, млади медицински сестри, кои што... Па не се вработува, тоа се условни договори на дело, кои што... Така, и го учат занаетот, ја учат професијата и потоа повторно се заминуваат во странство. Ке се обучат, работат во интензивните неги, работат таму каде што може да се научи,
Знаете како? Додека другите медицински сестри со стаж, со искуство, нашите дефицитите на работните места не носат во ситуација да ние мора на нив да се ослониме во работата. Пазите, вие не смеете во тој договор на дело да им дадете одговорности и тие да имаат... Морате да ги едуцирате за самостална работа. Да ги донесете до ниво за самостална работа. Меѓутоа, нивото незадоволство... Нивото незадоволство од нерешениот статус, тие во тој договор на дело немат решени доприноси, немат решено никако и никаква одговорност. И никаква одговорност. Не, апсолутно. Може да се направи едноставно трансакција, Министерството за финансии не мора да биде одново да плаќа, нели? Примарно за здравство. Без разлика што се концесионери, тие сепак прима плата од фондот. Овој закон што беше мислам дека треба да се продолжи, да не се, мислам да нема ограничување што по некој основ речи го од докторот не е на работа, се затвара ординацијата, тоа за 2 години. Како може да се донесе некој закон што вреди 2 години? Мислам, не. Добро, ние се обративме. Тука сте сега, да, ние се обративме тога што се обративме, ние и баравме, ние да приме, затоа што овде имаме едно барање. Имаме поднесено во Министерството тогаш и барање кое е во архивата запишено во... 2015, и немаме никаков одговор, да. Кажете ми во патронажната служба, колку сте вкупно, имате ли, имали нови примања, која е возрастната граница, јас обидов да најдам просекот, има ли такви податоци? Меѓутоа, податоците се од 2011, изготвена од Центарот за регионални истражувања и соработка, беа пополнувани прашалници, беше сред лето, меѓутоа валидни. Значи, тогаш биле на ниво на држава 338 патронажни сестри, ги има и по градови, а за Скопје имам понови податоци и јас правев некоје истражување. Во Скопје во 2012 бевме 71 сестра, поделени сме во 5 работни единици, од кои во години, значи 58% се во група старосна над 46 и 55. Значи, тоа повеќе значи... од пола, а над 55 години биле 7%. 26% се меѓу 36 и 45. Тоа така значи дека наскоро може да се остане без тој кадар? Значи, сега за сега со оваа бројка, во мојава работна единица, бројката задоволува, покриваме, фали на едно место сестра според тие стандарди и нормативи. Знам дека во Карпош, мислам дека она одливот на во пензија не се замени со нови колешки. И она што, еве да кажам, од аспект на корисниците на услуги, ние сме една фирма, меѓутоа не ни се унифицирани активностите, интервенциите. Не враќа пак на она што со закон не е регулирано. Значи, јас како сестра на терен не знам што смеам, затоа што да не е нигде ставено на хартија. Практичен пример, за да може да ме разберат така. И гледачите. Еве, при посета на родилка, постнатална, мајка која е на терапија на антикоагулантна терапија, клексани, така наречени ампули, јас не знам дали смеам да ја дадам, значи, услугата да ја извршам. Значи, јас технички знам тоа да го изведам, меѓутоа не знам што со закон не е дозволено. Значи, некои... Описите и пописите на нашите работни места, кои што се многу важни. Значи, описите и пописите се многу општо напишани. Вие кои ќе напишат здравствена нега, меѓутоа постои дефиниција за здравствена нега. Повеќе дефиниции постојат. Значи, која прифаќаме? Од таа дефиниција произлегуваат други активности. Сестринска анамнеза, мислам, тоа е све теорија што се изучува во сите стручни школи, која со поминување на одредени курсови и обуки, колешките што со средно образование ја поминаа во два наврати. 89-та кога од бивалентна поминавме на поливалентна и поминаа активен 45-дневен курс, значи се приближија со нивото на високо стручно образовните сестри, кое се уште не постоеше 89-та во нашата држава, па и пошироко, а од 2003-2004, кога од вишите школи поминаа во високи, исто помина проект 2000-2004 под покровителство на УНИЦЕФ, со Министерство за здравство, исто бевме... Се тоа со обуки. Да, со обуки, и колешките, значи, без разлика што со средно образование се стручни, значи, во својата област. Меѓутоа, не е она што велиме, не се дефинирани. Исти работни задачи, различно образование, тоа значи различна плата, а исто, и тоа ствара незадоволство. Ке дојдеме до тоа. Што значи тоа да бидат дефинирани обрските? Знаете ли каде почнуваат и каде завршуваат вашите обрски, или патот ви го трасира лекарот?
Па ние знаеме, меѓутоа значи треба да бидеме компетентни тоа да го кажеме и да го донесеме како такво. Значи, јас кажав дека нашите компетенции во суштина се збир на нашите активности и на нашите интервенции. Значи, ние, да речеме во секундарното здравство, во стационарниот дел, имаме критични единици. Критични единици се значи интензивните неги, оперативниот блок, анестезијата, центрите за диализа и така понатак. Нашата интенција значи во сите овие критични единици да работат сестри со високо стручно образование. И многу ни е важна категоризацијата на пациентите. Тоа е еден дел од таа сестринска документација која што ние сакаме да ја донесеме. Видете, ние во таа категоризација, значи условно се знае сестрата што треба да учини околу пациентот кој што во зависност од тоа колку е зависен временски или од здравствената нега на сестрата, вие треба на крај значи да донесете еден индикатор со кој што со вашата работа сте допринеле и што сте допринеле во оздравувањето на пациентот. Во оваа ситуација работите се, сте во сите интервенции, никаде не ви е вреднувано ништо, значи. Значи како сакате да биде вреднуван трудот? Сакаме значи коефициентите во колективниот договор кој што во моментот не толкува само по образование како сестри со средно и високо образование, каде што само во одредени делови каде што се прикажани коефициентите за нашите раководни некои работни места или така понатака, не постои никаков друг коефициент со кој што вие на делот на работа. Да, не можете колешките да ги вреднувате. Пазете, ние имаме во специјалистичките дијагностики, зборувам за амбулантите и за дијагностиките каде што секојдневно се извршуваат инвазивни ренген методи секакви, каде што секаде е сестрата дел, значи. Е, сега да ги земеме, например, во гастроентерологијата, да речеме каде што се инвазивните методи на гастроскопијата, позната колоноскопија, така понатака. Ви имате сестри кои што работат, значи, во или екокардиографијата со години. Го донесуваат резултатот до подпис до лекарот. Меѓутоа, вие немате начин на таа сестра, ниту како сертификат, ниту како коефициент, ниту како ништо да извреднувате дека таа е специјалист во собствената струка. Не е важно дали таа со средно или со високо образование. Меѓутоа, не можете на никој начин да ја извреднувате. Затоа ни е потребен репрезентот и во колективните договори да ние ги опишеме сите наши интервенции и нашите специализации во кои што сестрите имаат уска специјалност, каде што на некој начин ќе се случи оно што вие го викате задоволна медицинска сестра на работното место, што значи дека со вреднувањето значи на нашите интервенции ќе имаме разлика и во и да речеме и незадоволството кај медицинските сестри кои што имаат подолг работен стаж, со медицинските сестри кои што доаѓаат непосредно на работните места, без разлика дали ти имаат статус договор на дело, еден ден ќе поминат во сестри во редовен работен однос. Вие не можете колешките сестрите со 25 години и акушерките и стоматолошките сестри на ниједен друг начин сема она што им го предвидува колективниот договор по основ на годините на стаж, на никаков друг начин не можете да издвоите и да ја дадите, значи да го извреднувате нејзиниот труд со години назад, бидејќи таа е на некој начин база и расадник за новите сестри. Едукацијата доаѓа на работните места од тука, сепак без разлика мислам ние ќе имаме интенција да побараме од властите и да се вратат така наречените приправнички стажови во кои што ќе имаме можност за додатна едукација на нашите колешки на работните места. Ние додека да ја донесеме сестрата до или акушерката или било која друга од сродните струки да ги донесете до момент на самостојна работа, тие поминуваат голема едукација во кој што ние пак од друга страна за менторството кое што го прават колешките во моментот исто така не се извреднувани. Вие за да бидете ментор треба значи нормално можеби да имате и да посетувате и некоја да речеме едукација за истото, па да имате сертификат, па да бидете вреднувани, па да бидете избрани за ментор. Вие не можете покрај сите работни задачи денеска на медицинската сестра да кажете: "Ајде сега ти ќе бидеш секојдневен ментор", и значи доаѓаме до еден конфликт на интереси во кој што да се занимава и со обука. Да, и вика како викаат медицинските сестри, ка, значи завршуваат со иста плата, завршуваме сите, значи не им се вреднува ништо од падури ни делото таа едукација. Има многу моменти кои што може да не донесат на само да бидеме слушани, да ни се дозволи да ги дадеме предлозите за решавање на проблемите, ќе се решат многу моменти. Ќе се надмине ова во моментот, ајде така да кажам, нарушена меѓуколегијалност. Жалам, меѓутоа е така. Имате конфликти и во однос на образованието. Да. Баш тоа. Ривалство кое средно, така. Медицински сестри со средно и со високо образование. Како и незадоволство, не само ривалство, него многу големо незадоволство. Дури имам информации дека некаде повнатрешноста и не се признаени медицинските сестри. На во повеќе здравствени институции тоа така во одредени значи. Кај нас во Гусевар не се признаени. Не се признаени. Еден дел од сестрите што имаат завршено, значи висока школа, уште не се признаени. Значи еден дел е признаен. Не знам, значи законот треба да важи за сите исто. Тие што завршиле до 2015 им се признава, тие над 2015 не се признава. Што значи тоа? Им се признава само во делот на платата? Да, во делот на давање на коефициент, затоа што таа има завршено висока школа,
а некоја со средна, значи иста, во исти ранг се, а треба да им се признае. Значи, и затоа и ние ги потекнуваме овие ги. Каква е таа поделеност? Што е, видете да ви кажам, најголемиот проблем е што тука не постои границата во компетенциите. Да. Значи не е само проблемот, не е само проблемот до признавањето на образованието. Вие ќе го признаете образованието во критичните единици, ќе поставите сестри со високо и таму имате сестри со средна стручна спрема. Меѓутоа вие немате опис и попис на една сестра со средна стручна спрема и на една со високо образование. Да. Компетенциите и на едната и на другата се исти. Само идете кон различно. И тоа е тоа што прави еден раздор меѓу персоналот. А од друга страна е незадоволството кога не се признае на високите школи. Не гледам причина зошто не би биле ние планирани. Секоја една здравствена институција кога ќе го планира годишниот буџет, значи ги планира и едукациите през годината. Каде што кога ќе се појават, фондот се појава како купувач на здравствените услуги, болницата си ги знае буџетите што како и што очекува през годината и предвидува толку специјалисти, толку субспецијалисти и така понатака. Зошто ние се сочуваме со ситуација на непризнаени високи школи? Затоа што во моментот треба да бараме финансиска согласност и не ја добива финансиската согласност и менаџерите никогаш не гледаат како една криза на буџетот за зголемување на доприносите и мислам дека некаде околу 4,5-5000 денара е разликата во коефициентот на сестра со, кажувам, во денарска противредност. А од друга страна образовниот систем, а од друга страна да, и секогаш ние медицински сестри дежурни кривци. И имате незадоволство, значи на непризнаени високи школи, а од друга страна имате дел на признаени високи школи и сега тука имате значи триаголник на незадоволство меѓу признаените, непризнаените, меѓу сестрите со средна стручна спрема, меѓу тоа каде што не постои границата на интервенциите и на компетенциите на работното место и на конкурсите ми кажавте кога се видовме претходно дека повеќето се Па вие знаете и сте сведоци дека сите конкурси кои што се распишуваат во здравствените институции секогаш се бараат сестри со средна стручна спрема. И сега тоа е небулозата во образованието. Ако има високо, да. Не на образовниот процес, значи на сестрите со високо запишува сестри со несоодветно стручно средно образование. Значи тие во високите школи се запишуваат и со гимназија и со други, значи со друго средно образование и значи веднаш не се конкурентни на конкурсите кога бараат сестри со средна стручна спрема. Завршуваат како сестри со високо и тие може да се затечени во институциите во статус на договор на дело. Меѓутоа, тековниот конкурс за нив тие не се конкурентни. Отпаѓаат затоа што немаат средно медицинско, бидејќи сите конкурси се распишуваат со средно медицинска стручна спрема. Ниту една здравствена институција во конкурсите не ви опишува побарување на сестра со високо. После интерно внатре бараат прераспределување и признавање на истите каде што нели пак ќе кажам се сретнувате со конфликтот на финансиска согласност па дали може буџетот тоа да го дозволи или не. А од друга страна систематизациите, значи кои што се органограмот во секоја здравствена институција, кој што настанува врз основа на колективните договори, предвидува во критичните единици сестри со високо образование. И вие можете слободно кога ќе заврша, значи менеджерот може да се ги смести во тие единици каде што они ќе се пронајдат со високо образование. А од друга страна, значи треба да бидат изрегулирани компетенциите и одговорностите каде што ќе се знае тоа што го кажа сестра Лилија, што смеат, докаде смеат и колку смеат и каде завршува нашето почнува на носителите на здравствената дејност, нивната интервентност. Верувам дека и ова јас е една од причините што заминуваат во странство. Јас би се послужила со практичен пример, бидејќи во примерно здравство сам патронажа, ние се гледаме со колегите од што работат на имунизација во ноќните служби, така наречена ургентна медицина и она за да сватиме што е проблемот. Да кажеме, колешка со 30 години стаж, со средна стручна спрема, во моментов се со плата некаде околу 18-19 000. Значи, тука е, не мора да е прецизно. Додека, ново вработена со високо, без стаж, ќе дојде 24. Дефинитивно изнад. Нема да е 24, помножен, ги имаме коефициентите. Меѓутоа, ќе биде повеќе. Еве, дека не е повеќе, нека не е 20 000, нека е идентично. Она за, пошто процентот на платата расте со стажот, 0,5 на секоја година. Значи, овој со средно, со искуство, со 30 години стаж, еве на нокна служба, да кажеме, нокна ви ургентна медицина, тоа е, не знаете што ви доаѓа. Треба да биде првиот што ке трча да работи, по двајца се во смена, двајца лекари, две сестри, и да ја обучува колешката, а она ќе има поголема, и има поголема плата од неј. Која е тука колегијалност? И тој нарушен меѓучовечки однос дефинитивно ќе влие и на квалитетот. Дефинираните работи всушност носат до... Е, сега, кога би се вратил приправничкиот стаж, со тие 20% помалку, затоа што додека сте приправник, вие не ја земете 100% на платата, тогаш и со високо не би била платата повисока, да, како почетник, затоа што
овој со многу стаж ќе биде, треба да ја биде ментор. Така. Можда по... Но има еден друг проблем. Значи, за све има решение, само што некој треба да се вледа. Има медицински сестри кои што завршуваат во така наречено вечерно училиште или курсеви, не знам, вие знаете како тоа, но ние, како пациенти, на вистина, се плашиме и немаме доверба. Дали тоа образование носи квалитет? Дали тие медицински сестри се квалитетни? Да. Како нив ги вреднуват? Видете да ви... И смее ли да се случува тоа? Видете да ви кажам, значи ние на ова прашање значи многу многу полемизираме, многу зборуваме и самите ние меѓу сите нас и сакаме да бидеме објективни према сите, нели, кои што нормално. Јас бев 8 години главна сестра на градската општа болница 8 септември. Кога ќе дојде овие медицински сестри, значи менаџерскиот тим нема право да неутрализира на таква диплома. Вие дали смеете на таква диплома која што е издадена регуларно завршена со средно медицинско, дали смеете да кажете дека ова диплома не е за нас, таа диплома е валидна? Дали завршиле неформално или завршиле во редовното школување, дипломата е иста. Тие доаѓаат со, значи, со побарување да го завршат стажот, кој што ги води до лиценцата после 6 месеци стаж, кој што е одреден законски, како што е, и кога ќе добијат лиценцата за работа, тие, значи, со лиценцата за работа добиваат гаранција за самостална работа. И се конкурентни, и тие ни се најмногу конкурентни сега на сите конкурси, каде што вие направи споредбата компаративно со... Значи, ги има многу, се повеќе завршуваат. И на нив законот им го овозможил тоа, за да завршуваат така како што завршуваат. И ние во тие нивни програми, наставни и така понатака, не сме инволвирани, не сме информирани, не знаеме. Тоа е тоа што ќе го слушнеме од самите колешки кои што го поминуваат, нели, тој. А во пракса со што го поминуваат тој пат и кога ставивме акцент малку на целата таа ситуација, значи видовме дека постои, јас тоа многу пати така кажувам, значи постои разбирање од другата страна, од организаторите, од средните медицински училишта, сето тоа на некој начин да се промени, бидејќи протолкувано е дека е тоа уставно право на секој граѓанин да се школува неформално, па така и на овие кадри. И значи уставното право за неформално школување е нешто што, ајде да речеме, ќе го почитуваме, меѓутоа не може критериумите и наставните програми да поминуваат без наше учество. Без оноа дека треба да има една посериозност во клиничкиот дел, во праксата, во наставната програма, во време траењето на школувањето. Пазите, ние сме препознаени во собствената професија и школувањето за медицинска сестра е сосема друг начин на школување со практичната настава и со сето она што го предвидуваат програмите во средното медицинско училиште и вие не можете воорено да ги склопите тие програми да бидат исти. Мислам, да бидеме објективни. И баш од тие причини, значи, не е проблемот голем е проблемот во недовербата кај пациентите. Голем е и нивниот проблем кога ќе дојдат на работа, бидејќи самите тие се чувствуваат боси и неспособни. Голем е нашиот проблем. Значи, бидејќи, се среќавате во пракса. Абсолютно, така, бидејќи проблем. треба посебна едукација да наметнете за нив. Факт е дека мора да ангажирате сестри паралелно во сменската работа, долго време да се движат во сменската паралелна работа, додека да ги донесете до одредени работи за самостална работа. Ми се чини дека и многу време им треба за да станат самостални. Има многу големи исклучоци кои што многу убаво се прилагодуваат на работата. Ама тоа се спорадични исклучоци. Меѓутоа, генерално е тоа нешто кое што ние ќе се залагаме, значи да имаме разбирање од страна на Министерството за образование и каде и да е регулирано како вакво, за да наметнеме посериозни критериуми, за да се наметне, значи, наставни програми кои што ќе траат толку што треба, да бидат сериозни, ќе има клиничка пракса во која што се надеваме дека ние ќе бидеме вклучени не само во тоа школување, во редовното школување. Никаде не сме застапени. Застапени сме маргинално како инструктори, едукатори од надвор во целокупното школување на сестрите. Сакате во средното медицинско, сакате во високите школи. Сакате да бидете вклучени во образовниот процес. Јас ветам дека сме ние најкомпетентни да бидеме вклучени во клиничката пракса околу нашите кадри, бидејќи сестрите ние веќе во нашите сродни струки сите се дошколуваме и во втори, во трет циклус на студии. Законот за здравствена заштита, односно законот за образование, кажува дека за да бидете предавач на високите здравствени школи за сестри, треба да имате завршено медицински факултет. Ние сакаме да го докажеме тоа, спортивното да го докажеме, дека заслужуваме да бидеме вклучени не само во клиничката и во теоретската пракса. Ние го чекаме сега јубилејот на нашата висока школа во Битола, до која што збратиме ни се со универзитетот во Варна, каде што имате универзитет за сестри кој што постои со години наназад, каде што апсолутно предавачите дури и раководителот на установата е медицинска сестра. И не знаете, мислам, популистички како вадат тие едни стручни кадри и програми невидени од кои што едноставно... А кај на системот ги ставил сите во еден кош? И со високо, и со средно, и со вечерно училиште, да, или кој? Кај нас, на жалост, и програмите во високото, и во вториот циклус, и во првиот циклус се програми во кои што само ќе ги добиеме како информација. Значи, ние имаме специализирани студии за сестри, за кои што никогаш не прашаа што ние мислиме сестрите, односно сите ние, сродните групи и струки што сме во здравствениот систем, што е тоа што е потребно како специализација кај нас. Вите, ние имаме специализација за инструментарка.
прв циклус на... најмногу фалат, така? Да. Меѓутоа, јас значи тврдам, најодговорно и стојам позади тоа, и дека една инструментарка која што ви работи во операциона сала и која што е едуцирана практично во операционата сала, не може никогаш да ја замени инструментарка која што никогаш не влегла во операционата сала и упишала една година специјалистичка студија и доаѓа со одредени часови на практична настава и доаѓа како специјалист, сестра, специјалист, инструментарка, на, би кажала, виртуоз, инструментарка која што е задоволство и празник да гледате како функционира и како го обслужува хирургот во сала. Многу субави нашите професии. Јас многу пати сум кажала, вие не знаете задоволството колка ми се во интензивните неги кога ние имаме состојба на оздравување на пациентите и така. Сепак сме ние, значи, достојноста према униформата професионална една, ама сите сме ние нормално, имаме емпатичност кон себе и чувства и емоции, сме луѓе во целата таа наша овој професија, си носиме секој ден дел од сите стресови, од сите убави работи од работата дома. И никој не може да ме убеди дека во тие стручни овај струки дека таква специализирана сестра, јас секоја чест на дошколувањето и на трудот и на ентузијазмот. Меѓутоа во ниеден случај не може да биде подобра. И сега ни се случуваат специализираните сестри кои што колективниот договор не ги предвидува и сега тоа е новиот проблем. Сега сите они бараат да им бидат признаени специализациите во високите школи. А на основа на што? Колективниот договор не ги предвидува, систематизацијата никаде не ги предвидела, а образованието ги предвидело и они масовно се школуваат. Масовно се школуваат, а колективниот договор никаде не ги предвидува. И сега имаме нови незадоволства. Синдикатот тука не се меша, нема ингеренции. Па но... ние кај синдикатот значи очекуваме дека во ваква форма сега како што сме, дека ќе постигнеме и веќе сме на пат за преговори за некои работи со кои што имаме заеднички интерес за покачување на коефициентот на сестрите со средна стручна спрема и оно што се вика вреднување на трудот нивни и што го спомна тоа сестра Јуле во ноќните трудови каде што не изостануваат и нашите барања кои што ќе одат во смер на бенефиции за нашата ноќна работа и сето на друго што не следува комплетно како наше задоволство, како дел од здравствениот систем. Ноќните служби, јас колку што знам, има и друг проблем, тие не примаат да, ниту, пратах, ниту храна, ниту запад, не примале со години, па се тужа, па ги изгубиа, најголемиот дел... Она што се гледаме од колегите што така. Не, што не кажува. Па гостивал нешто друго се случува. Што се случува кај вас? Катастрофално сестри кои што дежураат, затоа што ние имаме сестри кои што се во дежурства, во ноќни смени. Пазите, имаме 24 часа вишок кои што дежураат, а не им се плаќа. Им се дава како слободни денови, а не може да се зема, затоа што има недостаток на персонал. Законот не предвидува дежурство кај сестрите, значи тоа е само добра воља. Законски медицинските сестри не смеат да дежурат. Значи, ние работиме во дежурства, имаме вишок часово на работа. 24 часови дежурства. Имаме вишок. Значи, вишок на работни часови во склоп на еден месец. Имаме 24 часа вишок на работа на една медицинска сестра, која што не му се плаќа. Законски значи, 36 часа на ниво да. На месечно ниво може само да се платат како вишок на работа и они ги надминуваат. Исто што го спомнавме, не сме ставени во склоп на храна, на нешто што додатоци што им даваат на докторите. Значи, не добивате храна. Преска што го спомнавте вие, дали ќе се спротивстават докторите. Ја мислам дека не треба, затоа што ние не сме конкурентни со нив, ние сме соработници. Така, ние очекуваме голема подршка. Значи, ние очекуваме подршка од една страна. Не очекуваме да ни се спротивстават, затоа што тие без нас не можат. Стварно, ние сме за нив, тоест за пациентите, меѓутоа тие без нас не можат. Значи, кој доктор би можел сам да направи нешто? Кажете ми, униформите, здравствената установа ви ги набавува или сами си ги набавува? За жал, многу малку здравствата. Сами си ги купуваме? Сами си ги купуваме. Сега, последно време зборувам за Гостивар, за среќа поранешниот директор, направи еден чекор напред, набави еден... Донација некој? Не, од болницата беше платено една униформа во плава боја за сите медицински сестри исто. Меѓутоа тоа е само еден комплет. Замислите кога тој комплет ќе се порли што... За работно место вие морате да си купувате униформа, а хоспиталната култура ве задолжува, значи имате законот, да, ве задолжува да биде... Хоспиталната култура. Да. Имате значи рамка во која што... Дрескотно облекување кој што го донесе Тодоров, односно не морал ни Тодоров да го донесе, сепак има некој дрескотно облекување. Ништо не измислуваме, мислам, каде и да се... Светот функционира така. И така треба да биде. Мислам, тоа е апсолутно, мислам, во ред, меѓутоа колкави се нашите можности да ги исполниме сите тие
Сте биле ли во ситуација да нема лекови и да отидете, да видите во шкафчето дека нема от таа терапија и да се вратите на лекарот да му кажете нема? Па, искрено да ви кажам, некогаш се случува. Некогаш се случува. Не често, него се случува. Меѓутоа, пошто јас работам во делот на интерно одделение со интензивна нега, како медицински техничар. Да, како медицински техничар, сега сум одговорен на интерно одделение. Тоа значи извршувате работи да, со инфузии, со инјекции, со... Да. Сме имале недостаток на некои вака по, како да речам, ампули кои што... Дефицитар се. Меѓутоа, сме нашли начин пациентите да не бидат загрозени, особено во ноќните смени. Ние сме го набавиле тоа со наш собствен ангажман и сме го имале да тоа да пациентот одалени, да не пати. Да, значи во ноќните часови. Да, сме се задолжиле, се случува да немал, меѓутоа тоа се многу ретки случаи. Тоа е позитива што секогаш сме биле со ампулниве лекарства сме биле окей. Додека со таблетарните ние се соочуваме со дефицит на персонал, со лекови. Да. Секогаш 8 септември се соочува со персонал. Не, јас сега значи во име на секаде, и кај нас се исто. Да, состојбата во 8 септември, значи имаме дефицит. Дефицитот е, јас спомнувам секогаш и кажувам дека ако имате стандарди кои во кои што ги броите нашите, значи здравствените работници со средно вишо високо ги броите по кревет на зафатнина, по број на кревети или по број на лекари, по ниту еден основ тие не ги исполнуваат стандардните бројки. И оттук имате страшно оперетување на персоналот. Синдромот на осигурување, значи компаративно, за период од 3 до 4 години, ако ја направите анализата анкетна во една болница, ќе видите дека опајањето морално, значи е на едно ниво кое што навистина загрижува. Загрижува заради тоа што... Оптоварени... Апсолутно. Чести дежурства. Чести дежурства, чести ноќни смени, оптовареност, значи на помал број на медицински сестри, напливот на младиве сестри, додат овакво, ги имате вие на број сестрите, меѓутоа додека да ги донесете до ситуација да бидат вклучени во процесот на работа, значи тоа е многу, многу голем проблем. Знаете, пациентите многу пати не може да ги почувствуваат проблемите од другата страна на вратата, нив ги интересира времето колку чекаат, како и како ќе завршат работата. Семејството мора да седи до пациентот, так. Опериран пациент, затоа што нема доволно сестри, не може да го обслужат, секако се чувствува. Во овој момент, значи, се е сконцентрирано на безбедноста на пациентите. Значи, тоа е еден од најважните моменти во здравствените институции. Довербата на пациентите и безбедноста на пациентите. И се што правиме ние, што вика Јуле, суштината на нашето постоење, и значи се правиме за пациентот, се трудиме максимално. Меѓутоа верувате ли, мислам да не ми забележат и покрај ова јас што кажам, имаме ситуации во кои што навистина треба многу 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 за да се надминеме, за да, нели? Но каде е болничарот тука, не го спомнавте? Тие не се вклучени кај вас? Па дефицитот кој што долго време не прати не донесе во ситуација да многу ја популаризираме ние таа профил, да го популаризираме тој профил. И ние го имаме во болниците. И во ситуација кога бевме многу дефицитни, и нема се друга опција сем да се ослоните на нивната работа. Меѓутоа и за нив треба да постои. Не може да извршуваат ваша работа. Не може да, апсолутно не. Имавме случај во Битола кога болничар по грешка даде средство за дезинфекција наместо инфузија. На жал, значи за жал. И нивните, значи, и нивните треба се знае каде почнува и завршува нивната работа. Как се враќаме на... А знаете, законот ќе го донесе и нашиот суд на честа. Ние, значи, нема тој само да ги штити нашите, значи тој ќе ги зададе нашите права, меѓутоа нормално, нели? И одговорностите ќе ни ги потенцира, значи во правниот субјект нормално сите тие тела ќе ги развие. Пазде, ние нема никаде ниту еден податок за било какво несакано случување со здравствените работници од нашите профили. Во секојдневната работа се изложени на секакви инфективни и било какви овој заразни контакти нашите сестри. Да не зборуваме од стресните и други заболувања кои што професионални кои што следат. Никаде нема никаков податок. Ако денеска се случи било какво несакано случување, било каков контакт со инфективен материјал, вие немате еден така наречен црвен телефон, каде тоа ќе го пријавите и каде има таква бројка регистрацијска и каде има пат и начин како да си го оствари начинот за да нели, ако не да боже се развие клиничка слика и патологија, сето тоа да се реши и да влезе во дел на професионално заболување, да биде обештетен или да биде на било каков начин тоа некаде потенцирано. Секојдневно се случува. На свој начин си наоѓаат начини до ману, до инфективна клиника, до не знам каде, периодот на инкубацијата на болестите додека не да боже се појават или не се појават симптомите, се стресови додатни на
ајде да кажам, интерно на одделението, каде што се случило, каде што не е нормално, колегијално сакаме да си помогнеме. Законот до тој дел треба комплетно да не изрегулира во нашата професија. Одиме со реклами, па се враќаме. Се враќаме назад во студиото. Спомнавте дека на работа, односно својата работа извршувате со јавен превоз. Да. Да. Какво е задоволството на пациентите кога вие изморени по жешко, по сонце, по дожд, по снег, одите кај нив? Можете ли во целост да си ја завршите својата работа? Многу е неблагодарно да се коментира после 33 години. Но можете, во патронажа, можете да, а колешките што се со мене и повеќето се веќе 29 до година 30. Значи, нас веќе не познават во локалната заедница каде што работиме. Во однос на колегите што дискутира и она што го тврдиме дека ние со лекарите сме тим. Ја имам среќа да работам во колектив со кој пред да бидат концесионери, тоа се истите луѓе, кои до ден денес ништо не се сменил во меѓу професионалниот однос. Без разлика што јас сум дел од некој јавно здравство, имам концесионери чии пациенти се деца и ние секој дневно проблемите што ние ги ноѓаме на терен, ние сме први, да, ги упатуваме, поготово што ние сме први кои кажете ни сестро Матичен лекар. А проблемот кој се обедуваме да го канализираме. Предпоставувам дека се советувалиштата. Советувалиштата за здрави деца кои од 2007 наваму, откако се воведе институција Матичен лекар, не постојат, односно делокругот на работа на тие советувалишта, тие контрола на тежина, на апсолутно. Значи се она што ја условно ќе најдам патологија. Да. Од 0 до 99. Меѓутоа, и здрави деца, и болни деца, и болни возрасници. Здрави деца, у смисла новороденче со условна кажана патологија, која има потреба од повисоко ниво на здравствена заштита од лекар, припаѓа на матичниот лекар. И јас сметам дека и педиатрите во овој дел ке се сложат, затоа што не е во ред 15 дена новороденче заради проверка на тежина или третман на папок или жолтица продолжена, да го пратам на матичен лекар во чекална. Да чека ред во чекална со болни, со заразни заболувања, со грипови, така натаму. Дали воопшто сте имале некаква средба
во Министерството, сте биле ли примени, сте побарале ли средба? Да. Вие имате голем проблем, сте ги кажале ли проблемите, освен тоа што го кажавте во 2015 година? Да. Зборувам за сега, во поново време, се смени власта, се смени еден министер, дојде друг. Видите, ние се обративме и во здравствен дом, значи, од кај што потекнуваме. Така. Ние сме сестри, сите со голем број на години на стаж од здравствен дом. Така. И прво што се обративме во здравствен дом. И што ви беше кажано? Тие ги потигнаа раце. Медиците не сте веќе вие во наш домен. Значи, барајте си го решението на другото. Вие се само собственици на просторот, каде што си плаќа. Заедно со инвентарот, заедно со просториите, влегува и сестите. Јас морам така да се изразам. Јас морам така да се изразам. Тамара, ако ве рачунат за инвентар. Да. Јас морам така да се изразам, затоа што просториите, инвентарот, сето тоа и сестрата беше дадено. Се обративме там, потоа отидовме голем број, неколку пати отидовме до Министерството за здравје. Сега во овие... Ова постава не сте била? Не сме била, откако се уклучивме во Сдруженијето на сестрите. Што сум многу, многу задоволна, верувам и сите сестри што се концесионери ме слушаат и ме гледаат сега. Јас се извинувам што нешто, ако имало проблем, не сум го спомнала. Меѓутоа, се слушна гласот на сестрата концесионер. Значи, тука се проблемите, тука се начините, има начин да се поправи тоа, има начин да се делува сестрата да не со голем број фалат сестри без работа, мислам. Апсурд. Затоа вие се собравте во сите проблеми се на сестрата се исти. Само на различни места. Така. Да. Так. На различни места. Нашите се повеќе по. Затоа се собравте во една унија. Така, значи, јас спомнав и пак ќе кажам, задоволството е многу голем. Сакате да имате и комора? Така, ние имавме на 13 декември, значи, еден многу голем стручен собир на сите здруженија во Борис Трајковски, каде што имавме 2.500 присуство од нашето членство, каде што сите заеднички со сите здруженија, каде што се издруженијето и сојузот на здруженија од Тетово и каде што е здруженијето Славјанка Влакчева од Систина, каде што се, значи, како што напомнав, 5.500 членство. Подпишавме еден меморандум заеднички со една, така да речам, декларација која што побарува во Министерството за здравство да ни се дозволи, да ни се одобри регистрација на правниот субјект Комора, која што ќе ги разви и ќе ги донесе, значи, нормално сите решенија за сите наши проблеми. И јас искрено се надевам дека оваа наша единственост ќе биде многу правилно прифатена и сватена. Сите овие начини на кои што ние сакаме нашите проблеми нели исто така да бидат решени, ќе не донесат до репрезент. И искрено се надевам дека во народното некое издание ќе зборуваме веќе од аспект на представници на комората на здравствените работници со средно вишо високо образование, таа и најголемата желба на сите наши сродни струки, и ние тука го гледаме излезот на проблемите на сите наши проблеми, од каде што се надевам дека донесените решенија кои што ќе ги понудиме ќе го прекратат начинот на одливот на сестри и ќе го покачат задоволството на сестрите. Нема да го имаме незадоволството, се со цел, значи, да ги подобриме условите и патиштата на пациентите до здравствената заштита. Ние во оваа наша унија во која што сме сплотени сите заедно подпишавме еден меморандум во февруари месец, значи на 7 февруари со сите граѓански здруженија на пациенти, каде што се ставивме во услуга на нашите пациенти и мимо нашето професионално работно време. И тоа веќе почна да функционира. За прв пат на меѓународниот ден на бубрегот на фронт сестрите беа качени на трибина со стручни предавања и добија пофалници и благодарници од пациентите од дијализните центри. Прв пат спомна и зборна за тоа колку многу сестрата е вредна и важна, а ние се ќе направиме за да го вратиме нашето достоинство. Првично, значи, меѓу нас да ги подобриме меѓуколегијалните односи со задоволството и со решавањето на проблемите и да ги надминеме сите меѓуколегијални разлики кои што ги имаме. И јас искрено се надевам и апелирам до раководните структури многу правилно да не разберат. Ние искрено административно ги информиравме со регистрациски броеви комплетно, со целокупното наше членство како што е, и во очекување сме дека брзо, значи, имавме еден ресорен министер, па друг, имаме разбирање за целокупната динамика на ситуацијата што се случува и трпеливо чекаме, бидејќи како никогаш до сега разбрнувавме вака ситуацијата со нашите проблеми, и трпеливо очекуваме дека и ќе реагира, дали во Тетово, Гостивар, Кичево, тој регион се надеваат на истата работа, се согласуваат. Кратко, само бидејќи сме веќе на крај. Овие проблеми се уназад години. Меѓутоа, до сега никој нас не прашал, никој не ни зволни, леј, луѓе, живи сте, дали вие имате проблеми, дали вие се случувате со некои проблеми. Голема благодарност до сестра Госа, која што ја превзеда оваа инициатива и не собраа сите заедно. Се состанавме, направивме една унија,
сега сме заедно, мислам дека до крај ова работа ќе направиме. И ќе си ги барате заедно. Заедно ќе бидам на работа. Така ќе успееме. И се тоа пак по интерес на пациентите, бидејќи со колешката сме уште малку години што се вели до пензија, значи од аспект на професионалци ќе издржиме. Така. Поминаа години. Меѓутоа мотивите се, значи ова ова за професијата, но и на заедницата на граѓаните, на пациентите. И ние сме некаде пациенти. Како така ми се грижи. Што бевте гости во 24 анализа? Вам почитувани ви благодарам на вниманието, останете и понатаму да ги следите програмите на 24 телевизија. Пријатно.